Почитувани, ви благодарам што сте на Слободен печат. Во продолжение ја отвораме, поточно отвораме една многу важна и значајна тема, ќе зборуваме за работните спорови. Работни спорови постоеле, постојат и ќе постојат, но се поставува прашањето на кој начин треба да се решат работните спорови. Неодамна Центарот за клиничка едукација по трудово и социјално право при УКИМ организираше тркалезна маса на правниот факултет Јустинијан I, која што беше посветена токму на оваа тема под наслов "Мирното решавање на работните спорови, перспективи и предизвици". Раководител на оваа тркалезна маса беше професор доктор Лазар Јовевски, професор по трудово право, и чест и задоволство ми е што токму денеска го имаме како наш гостин во рамките на нашата програма во Слободен печат. Професоре, благодарам што сте дел од Слободен печат. Благодарам за најавата и задоволството е мое. Одлично, ќе зборуваме за една многу важна и значајна тема. За почеток ќе одиме со прашањето која беше иницијативата за оваа тркалезна маса, дали можеби е зголемен бројот на работни спорови во државата, па тоа беше причина да се состане правната фела. Да, се собравме колеги, правници пред се и пред се од академската заедница, но имаше и колеги кои што се од праксата, адвокати, но и судии. Од судот во Скопје дојдоа почитувани судии, соработници, стручни и така натаму, и навистина разговаравме за, би рекол, навистина актуелно, акутно, не болно, но би рекол прашање кое што отвара бројни предизвици во самиот правосуден систем, но и генерално во нашето општество, бидејќи работните спорови, проблемите во трудот, во работата ги засегаат сите граѓани, барем оние кои што се во работен однос, но секако ако еден е во работен однос има проблем на работа, тоа се рефлектира и на целото семејство, и на брачниот партнер, на децата и така натаму, така што станува збор за исклучително суптилна, исклучително важна, исклучително актуелна тема. А причината беше тоа што во рамките на граѓанското оделение, не само во Скопје, туку и низ Македонија, низ граѓанските судови, имаме огромен број на работни спорови, спорови кои што не можат да се завршат во рамките на законски предвидениот рок и недостаток, би рекол, на кадар, на судии кои што ќе можат да го изнесат целиот тој процес. Така да проблемот е навистина комплексен и ако имаме во предвид дека на годишно ниво се појавуваат околу 6000 нови работни спорови, без да ги сметаме оние од минатата, предминатата и така натаму години, чисти 6000 од една година. Околу зборувам, нели сега статистиките од година до година варираат во одреден процент, но бројката е навистина огромна, енормна. Заклучокот беше и иницијативата и моја лична, но и на колегите со кои што се собравме да дискутираме беше дека крајно време е, дека дојде времето да се направи нешто, да се поместат работите во една позитивна, во една друга насока, и секако разговорот е првичната иницијација да ги размениме мислењата, да видиме што мислиме околу овој предизвик и нормално од тој разговор да произлезат одредени насоки, па би рекол и заклучоци во кој правец треба да се движиме. Ке зборуваме што се решило на оваа тркалезна маса, но ајде да се потсетиме или да се информираме малку повеќе околу овие правни спорови. Кои се работни спорови, се извинувам, кои се најчестите причини за да настане еден работен спор во нашето општество? Причините се непочитување на правата од работен однос од страна на работодавачите кон работниците. Тоа е најчестата причина, но има во одредена смисла многу мал број и на спорови каде што работодавачот тужи заради непочитување на одредени обврски кои што ги има работодавачот во рамки на работен спор. Зашто би тужил работодавачот? Можеби ќе се прашаат вашите почитувани гледачи. Например, непочитување на отказен рок. Тоа се среќава во праксата каде што работодавачот бара работникот да го почитува отказниот рок, меѓутоа работникот не го почитува и потоа се случува во праксата. Јас знам и конкретни примери, конкретни судски постапки, па и пресуди каде што работодавачот тужи во таа насока да бара заштита зашто работодавачот не го почитува отказниот рок и најчесто се бара одредена надомесна штета, но и други постапки каде што работодавачот тужи се надомесна штета поврзани со некои други обврски кои што согласно договорот за работување ги имал работникот. Но секако, потенцирам уште еднаш, најголемиот број на работни спорови се оние кои што работниците ги иницираат како
како тужители, односно како иницијатори на остварување на одредени права кои што сметаат дека не им се остварени. И тука имаме навистина една палета на права, но ако гледаме статистички, најчесто работниците влегуваат во работни конкретни судски спорови заради откази, значи престанок на работниот однос и заради плата и парични побарувања поврзани со плата. Тоа се најчесто додатоците на плата кои што се додаваат на самата плата. И во овој контекст, во оваа смисла, статистиката е неумолива дека навистина кога работниците ќе дојдат во една фаза на немајкаде, кога ќе ја изгубат работата или кога подолго време нема да им исплатат платата или помала плата ќе им исплатят континуирано или некој друг додаток паричен по основ на работењето, тогаш се охрабруваат и да тужат. Но покрај овој тип на спорови, многу чести се, би рекол, секојдневно се случуваат одредени проблеми, но кои што ги немаме евидентирано во рамки на судската пракса, а тоа се непочитување на работното време. Барање да работникот да остане прекувремено, каде што не се ни евидентира и работникот не поведува спор. Некои помали права, ако смеам така да ги кажам, бидејќи можеби неблагодарно да правам градација во однос на кои се побитни, кои небитни, помални или поголеми права од работа, односно некои права не се дава, например, некој ден од годишен одмор, го ускратил работодачот и се работникот не тужи за тоа. Или некој е право по основ на отсуство, каде што имал право да отсуствува од работа согласно закон или колективен договор, на работодачот не му дозволил и така натаму и така натаму. Значи секојдневно се случуваат во полето на трудот, во работата, во работните односи, би рекол, конфликти кои што не секогаш созреваат или ескалираат во конкретни судски работни спорови. Професор, овде ми се наметнува прашањето дали ваквите спорови се долготрени, зборувате дека се многу чести, ги има во голем број, но дали трае долго процесот или брзо се решаваат? Како вели праксата? Судската постапка, повторно статистиката доаѓа на сцена и нема тука, како да ви кажам сега, јас што мислам, значи се имаме податоци, законот вели дека во рок од 6 месеци треба да се донесе правосилна пресуда, не правосилна, туку пресуда во прв степен, која што не е правосилна, него првостепениот суд треба да одлучи, но во пракса се случува да судот суди многу подолго во прв степен, година и пол, 2 години, каде што до 30 имало и ситуации и случаи каде што работниот спор се провлекува, одолговлекува и така натаму. Не навлегувам во причините, може се оправдани, може некогаш и неоправдани. За жал, често се и оправдани заради неможноста на судиите да постигнат, заради огромниот број на предмети кои што ги има еден судија конкретно. И тука навистина треба да имаме ние да го нотираме и овој дел дека судот, судската фела, барем во делот на работните односи, навистина е преоптоварена со работни спорови и се одуговлекуваат работните спорови, траат до правосилност неколку години, а замислете, повторувам, законот вели во прв степен треба работниот спор да се заврши, значи да се донесе пресуда во рок од 6 месеци, но тоа во пракса не се сеќавам во последниве години кога се случило и дали воопшто има таков спор. Можеби некој спорадичен кај што било неспорно, па веднаш се пресудило. Ако ја извадиме вагата, можеме ли да ставиме кои спорови се побројни, оние колективни работни спорови или индивидуални работни спорови? Да, убаво забележавте, има два типа всушност на спорови, индивидуални и колективни. Индивидуални се оние кога работникот бара или работодавачот конкретни права, односно остварување на права, односно почитување на обврски, ако тужи работодавачот. Колективните спорови се поврзани со колективитетите во трудот, тоа се синдикатите, организациите на работодавачи и слично, каде што влегуваат во одреден процес на пример толкување на колективен договор, примена или непочитување на колективен договор, во рамки на колективното преговарање, па едната страна не сака да дојде до финале до потпишување на колективен договор, тогаш се создаваат и така наречените колективни работни спорови, кои што кај нас се поретки, ги нема толку колку индивидуалните, но во пракса, ако гледате на кој начин мирно се решавале едни или други, ќе видите дека колективните спорови биле почести во делот на мирно решавање отколку индивидуалните, а индивидуалните повеќе од 90% би рекол, ако не 99 и повеќе се во рамки на судска постапка канализирани.
Да, сега доаѓаме до тој момент на мирно решавање на споровите, кој што е многу важен и значаен за едно општество, цивилизирано општество, би рекла. Што подразбираме под мирно решавање на спор, професор? Секој начин на вонсудско решавање на спорот, каде двете страни меѓусебно го решаваат спорот или со помош на трета страна која што не е суд, а тоа може биде помирувач, арбитар, медијатор или слично, е мирно решавање на работните спорови. Вака наједноставно и најпластифицирано кажано, значи каде што не се влегува во судска постапка, туку на еден поинаков вонсудски начин се решава спорот, но тоа не значи дека овој спор е неформален и согласно нашиот закон за мирно решавање на работните спорови, кој што постои во Македонија, кој што е посебен закон надвор од законот за работни односи и другите закони кои што се однесуваат за вработените во јавниот сектор, значи посебен еден лекс специјалис, ние го нарекуваме посебен специјален закон. Овој закон предвидува и во постапката на помирување и на арбитража, бидејќи тие две постапки ги предвидува за мирно решавање на работните спорови, предвидува формализам, значи предвидува формална постапка каде што трето лице се вклучува во самата постапка, помирувачот помага да дојде до помирување, арбитарот одлучува врз основа на одредени докази, конкретни и така натаму, законот се тоа го образлага. Но потенцирам и во овој дел поентирам, би рекол, голем број на спорови се решаваат мирно, неформално. Едната страна попушта, се договараат меѓу себе, не сака да се создава конфликт на работно место, можеби вработениот, можеби работодавачот некогаш толерира некои несоодветни однесувања на вработениот заради одредени причини, нормално и така натаму, и воопшто и не доаѓа на спор во рамките на самата комуникација, во оној дел на социјалните и психолошките релации во рамките на трудот, конфликтите можно е да се менаџираат на еден мирен начин. Но ако конфликтот ескалира, тогаш или се повторува, тогаш всушност работникот или работодавачот, без разлика кој ќе го иницира спорот, се наоѓа на крстопат. Дали мирно ќе се обиде да го реши, формално мирно спорот, или ќе оди во, би рекол, судска постапка каде што судот ќе одлучува. Колку се чести кај нас овие? Очигледно, штом сте се сретнале, штом постоела ваква тркалезна маса, не се редовни ваквите мирни спорови, не се толку многу познати меѓу работниците и работодавачите, но дали ги има во пракса? Дали сте се сретнале вие лично? Во Македонија, да. Јас сум меѓу другото и лиценциран помирувач и арбитар во работни спорови од страна на државата Македонија и во рамките на таа моја активност до сега имам околу 2-13 спорови, сега зборувам во изминативе 10 на години, каде што јас сум бил помирувач или арбитар, со тоа што за помирување сум имал повеќе спорови, каде што сум се вклучил како помирувач, а за арбитража сум единствениот во Македонија кој што согласно законот за мирно решавање на работни спорови имал 3 арбитражи. Сум имал 3 арбитражи каде што сум одлучувал со конкретен акт, со решение, бидејќи законот ми ја давал таа можност и ми ја дава и се уште, со решение да одлучам во спор помеѓу работник и работодавач да донесам како еден вид пресуда во однос на конкретниот спор. Но ова е надвор од судот, постапката е бесплатна, потенцирам, бесплатна е и се завршува во рок од 30 дена. Законот е многу рестриктивен во однос на роковите, дава можност на оние кои што ќе влезат во постапка на помирување или арбитража експресно, ефикасно да го решат спорот на еден бесплатен начин и тоа во рок од 30 дена. Ние во правото, посебно ние професорите по право, знаеме дека долгата правда е еднаква на неправда. Ако спомнав предмалку на вашето прашање дека споровите се одолговлекуваат во рамките на судските постапки по неколку години, за да дојдеме до конечна правосилна пресуда, а за сето време работникот, ако е тужителот, тогаш го доведува во прашање, својата екзистенција, тогаш можеме да направиме една паралела да видиме колку е ова поинаков начин и систем на решавање на проблемите во трудот, односно споровите. Кога веќе имаме ова совршена алтернатива, зошто, на што се должи тоа што не се применува, што толку малку се применува кај нас? И вие сами споменавте, на прсти се бројат ваквите мирни начини на решавање на работен спор. Повеќе се причини. Еве јас спомнав 14 помирување арбитражи вкупно имам. Има уште некои други колеги кои што имаат исто помирување, не арбитража, уште една колешка адвокатка, уште еден колега кој што учествувал во мирно решавање на работни спорови и толку завршува приказната. Значи, ако добро памтам, тројца сме вкупно во Македонија кои што досега имаат овој тип на искуство практично. Меѓутоа, причините се повеќе слојни. Прво,
имаме не до крај информираност на граѓаните дека можат на поинаков начин да го завршат спорот, проблемот кој што го имаат на работното место, без разлика дали е работник работодавач, дали е колега со колега. Тоа е една работа. Втора работа, покрај овој систем постои уште еден друг паралелен систем на мирно решавање на работните спорови, а тоа е преку медијацијата. Одреден број на работници и работодавачи се одлучуваат преку медијација да ги решаваат работните спорови, но таа постапка е поинаква, таа се плаќа, има одредени финансиски надоместоци, може да трае подолго во рамки на самите рокови кои што ги има. И тука медијаторите се би рекол, за разлика од, бидејќи ја знам листата на помирувачи арбитри кои што се, бидејќи сето ова беше водено преку Министерството за труд и социјална политика уште повеќе од 15 години, значи станува збор за исклучително важна, суптилна и сложена материја. Повторувам, сложена материја, каде што за да бидеш да помируваш, а особено да арбитрираш, треба на вистина да имаш познавање од областа, познавање од работните спорови, не општи познавања како правник во однос на тоа, туку продлабочени познавања и впрочем самиот концепт на мирното решање на работните спорови преку закон за мирно решање на работни спорови го бара тоа како основа, додека медијацијата може да биде и лице кое што не е толку навлезено длабоко и претпоставувам дека да, имаат поголем број на случаи на медијација, меѓутоа претпоставувам граѓаните бараат доверба да стекнат. И со тоа што имам најголем број на помирување арбитражи говори само по себе, затоа што луѓето како професор ме виделе, ме препознале, ме запознале на овој или оној настан, во ова или онаа околност. Може би преку медиумите ви има. И преку медиумите, меѓу другото, секако, но и на конференции, семинари, обуки кај што ме канели работодавачи, синдикати, но и во рамки на универзитетот, и кај нас, но и меѓународно, и создале, би рекол, одредена доверба. Зошто ова го потенцирам? Не само кон мене, тоа е клучот за успехот во рамки на овој тип на мирно решање на работните спорови, без разлика со која алатка ќе се послужиме, дали медијација, дали помирување и арбитража. Но, велам, медијацијата е посебен тип на мирно решање на работните спорови, уредена со посебен закон за медијација. Со медијација може се да се решава, сите видови на спорови зборувам, меѓу кои и работните спорови. А додека помирувањето и арбитражата, согласно закон за мирно решавање на работните спорови, се однесува само за работните спорови и може да се употреби само во конкретните случаи за предвидени со закон за работните конфликти кои што се јавуваат на работно место. Очигледно, запознавањето, информирањето на јавноста е клучен проблем за тоа што можеби не ни слушнале за тоа дека постои вакво нешто, дали можеби на таа тркалезна маса се дискутираше за тоа како да им се доближи ова на граѓаните? Апсолутно. Беше истакнато и беше тука и представникот на Меѓународната организација на трудот за Македонија, кој што потенцираше, истакна дека и во минатото, а јас знам дека е точно, имаше одредена кампања дека има можност за мирно да се реши спорот на поинаков начин, не мора се судски да се оди, но очигледно ќе треба повторно да се преземе на кампања и верувам дека и ова ваша емисија, ова покана да бидам ваш гостин, ќе помогне во рамки барем на информирање на луѓето, но забележувам еден друг, би рекол, дух кај народот. Народот има еден мајндсет, има еден колективна перцепција за нештата. За сега мислам дека преовладува концептот на парничење. Нашиот народ, нашите граѓани повеќе се навикнати да влегуваат во судски спорови. Гледано наназад, историски гледано во изминативе децении и така натаму, преовладува тој моментум. Што треба да се направи? Треба не само да се информираат луѓето, бидејќи тие може да се информираат и да кажат, ама мене не ми се сигурно и вие помирувачи арбитри, што сега он ќе ми одлучува, дај ќе си идам ја на суд, судот нека си каже како треба и што треба. Значи треба да се создава и култура за мирно решање. Значи свесност, да се создава кредибилитет, затоа реков довербата е клучна. Ако се изгуби доверба на почетокот, ако се потврли во тој дел од страна медијаторите, а особено помирувачи арбитри во рамки на работните спорови, мислам дека целиот систем ќе падне. Но секако ние немаме ни задолжителен обид кога имаме работен спор да се најде начин мирно да се реши спорот, туку веднаш законот вели имаш право веднаш да тужиш. Од нормално претходно да побараш заштита пред самиот работодавач, ако тој не ти ја даде работодавачот, се зборам работник кога смета дека некое право му е укинато или не до крај испочитувано, веднаш може пред работодавачот и веднаш во судска постапка да навлезе. Нормално, може да повика и трудова инспекција, но тоа е веќе нешто друго. Тоа е веќе но зборуваме, инспекцијата не го решава спорот, но може да помогне ако донесе и оддалечување од мирното решавање на спорот, комплетно оддалечување. Да.
Професора, дали е конечно дојдено време за менување на законот за мирно решавање на работни спорови? Па еден од заклучоците токму на тркалезната маса на ова што го разговаравме со колегите од, би рекол, и од праксата и од судот, и еве и со представниците од меѓународната организација на трудот, секако и од академијата, е тоа дека дефинитивно е дојдено време да се промени нешто во овој поглед. Судиите, би рекол, испуштаат еден крик да им се помогне во делот на растаретување од пребројните предмети кои што ги имаат и каде што физички не можат да постигнат. Тоа беше исто така нотирано еден од заклучоците. Значи има поддршка од правната фела, од правната струка и мислам дека навистина времето кое што следи ќе треба сите заедно, не само оние кои што бевме на тркалезната маса како представници од различни сектори во фелата, туку генерално и на државно, на национално ниво, да посветиме особено внимание во делот на пред се законската реформа која што ќе треба да се случува во делот нова, се со цел да дојде до заживување, практично заживување на мирното решавање на работните спорови, бидејќи ние право на хартија имаме, но во животот примената ни недостасува, односно имплементацијата. Има некои алатки, инструменти, можности, предлози каде што би можеле законските решенија да се подобрат и да им се помогне на граѓаните побрзо, полесно, поефикасно да доаѓаат до правда, на судовите да се растеретат и да можат оние судски спорови кои што ќе доаѓаат посветено, темелно да ги обработуваат во рокот предвиден согласно Законот за парничната постапка и на крајот да добиеме и на ефикасност да и работодавачите и работниците да побрзо да знаат на што се, да добијат правда, да ја знаат исходот, да се намали неизвестноста и да се намали прашањето, особено од аспект на работници за екзистенцијата, бидејќи кога станува збор за отказ, ако добие отказ, а не е законит, тогаш во прашање е доведена и самата екзистенција, битисувањето на човекот. А кога се очекуваат овие измени? Па не би сега би рекол да лицитирам ајде со рокови, но се надевам дека по нова година интензивно ќе се зафатиме на сите нивоа, сите кои што мислиме дека е време дојдено да ги поместуваме, да ги работите ставаме во колосек на законски измени и подобрување на амбиентот и условите. Она што нас не недостасува е можеби да примениме одредени пракси од регионот, како што е Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина, речеме, Бугарија, Албанија, каде што има неколку илјадници мирно решени работни спорови на годишно ниво, каде што помирувањето е веќе систем воспоставен во пракса, но таму има задолжителен обид. Значи, ако има спор, судот претходно укажува, пробајте во законскиот рок да го мирно да го решите спорот или законот може тоа да го направи, и има посебни агенции кои што се државни органи, тоа се мали агенции, да не сега мислат граѓаните еве повторно уште некоја агенција треба да се формира. Не велам дека треба, но гледам дека во регионот функционира мали агенции од неколку вработени каде што сепак институционално се поддржува системот и каде што така и логистички и во делот на помирувачите арбитрите им се дава една логистика, но и на оние кои што се во спор им се дава една сигурност дека сепак една државна агенција стои позади за мирно да се реши и на вистински праведен начин спорт. Споменавте неколку земји од регионот, која е според вас најдобро развиена по ова прашање? Србија. Веднаш ќе ви кажам, затоа што имаат голем број на спорови, има блокирано суство во делот, особено во делот на работните спорови, и од кога профункционира системот, секако се одеше чекор по чекор, не преку ноќ веднаш, меѓутоа сега доаѓаат до околу меѓу 2 и 3 000 работни спорови мирно решени преку Агенцијата за мирно решавање на работните спорови во Србија. Имаат подружници низ разни градови низ државата и поставија еден убав систем кој што функционира во пракса, што е многу важно и задоволни се сите. И државата, значи и судскиот систем е релаксиран и гледа дека има добар соработник вака одстрана, а најбитно работниците и работодавачите. Професор доктор Лазар Јовевски, за прв пат во Слободен печат ми беше задоволство што разговаравме, што го делевме студиото, верувам дека ќе го имаме повторно. Благодарам, уживав во разговорот. Секој добро посакувам, секако почитуване, верувам дека ви беше интересен и корисен овој разговор. Зборувавме за мирно решавање на работните спорови, она што ќе ви го предложам во продолжение е да останете на Слободен печат.